Клучната тема, зошто агресија, зошто насилство. Во оваа недела ми се случи убиство на средношколец. Јавноста се дигна на нозе, од една страна да се казнат насилниците, од друга страна стручната јавност го вклучи алармот и уште еднаш потсети дека се менува само формата. Агресијата е уште од меѓуетничките тепачки по автобуси, смена со смена, па го демолираат сеќавате химиското училиште, со нож, со метални шипки, напад во повеќе училишта, мотретирање и сега последното, ако е последно, тепачка која заврши со убиство. Мојот став е дека поставување камери во училишта обезбедувачи е само бизнис и регистрирање на состојбата, блага превенција. А што е проблемот со проблематичните? Е, тоа е посериозен проблем. Токму тоа го и прашувам моите соговорници, психолози, експерти, граѓански активисти и институциите. Сите во функција на експертска јавност. Кај кого е вината? Проблемот е многу посложен од толку што на прв поглед ни изгледа или при обидот за здраво разумско толкување на тие настани, барањето на основните причини. Каде почнува се тоа? Значи, за да се објасни агресивното однесување на децата или на луѓето воопшто, тогаш сигурно се тргнува од самата манифестација. Но кога ќе се обидете да проникнете во причините, дали индивидуални, ситуацијски, социјални, ќе видите дека приказната се шири. Не може наеднаш и еден одговор да се даде. Родителите носат голем дел, да кажам, од одговорноста, не од вината. Но кога ќе се случат вакви немили настани, стари почнуваме да размислуваме што ние сите можеме да направиме за тие деца. Затоа што тие деца поминуваат и системот за образование, поминуваат, живеат по средината во која што ние сите се наоѓаме, значи не можеме да кажеме дека единствената и најголема вина лежи врз родителите. Секогаш кога се повторуваат нештата и кога на време не се превземаат мерки за одговорност, кој ќе настине најлошото, трагично, по животот на младото момче, без превземање на одговорности и одредени превентивни активности, е задоцната реакција на жалење, на барање, на да се приведат, да се казна сторителите и така натаму. Значи, недостасува еден континуиран превентивен програм, една мобилизација на цела заедница, со тоа што без детектирање на проблемот и без барање на одговорност не ќе може да се реши ова, затоа што повторно може да се случи ваков и слични инциденти. Тоа се децата, учениците кои учат во тоа училиште, наставниците, кои не треба да водат сметка само за успехот, независно од квалитетното образование, колку е квалитетно, колку не. Воспитната компонента е запоставена, поведението е одстапува простор на агресивно однесување. Добро, господине министер, зошто ни се случуваат насилствата? Од каде толку агресија? Агресијата, мислам дека произлегуваат повеќе фактори. Јас и во изминатите неколку денови говорев за повеќе за тие фактори. Еден од факторите е семејството, мислам дека тоа е клучниот фактор. Следни фактори се факторот на ние насилни серии кои што постојано ги гледаме на телевизиските екрани, фактор на насилните игри кои што ги практицираат малолетниците. Фактор на еден фактор исто така што голем дел од малолетниците се во таа возраст и се идентификуваат со негативни ликови. Други има и други фактори како што се намалениот авторитет на наставниците, кои што во изминативе деценија и пол некако успеавме да го деградираме максимално. Значи тоа дека ги изгубивме критериумите и вредностите? Тоа значи дека имаме сериозна морална ерозија во обштеството. И меѓутоа, она што најмногу мене ме плаши е тоа дека тоа не е изолиран случај во Македонија, него дека тоа се повеќе станува еден глобален феномен. Насилството е присутно и потребна е мобилизација. Тоа не е проблем на една влада, тоа е проблем на сите, но најголема на родителите кои трчајќи по парите или носејќи ги со себе проблемите, заборавија на елементарното, на воспитувањето.
Еве го предупредувањето ни збројки и свежување не од денес, туку од 2009-та. Ништо не сме преземале. Поред тоа свежување направено во 41 училиште од 5 до 8, како и средни училишта во 16 општини во Македонија во различни етнички средини, се добива една слика која отсекуваш предупредувала дека не се работи доволно на овој сериозен проблем. Еве ги деталите. Кога станува збор за насилството во училиштата, не ни изненадува толку податокот 157% од децата познаваат деца кои биле удрени од страна на наставник, професор, колку податокот 135% од децата се информирани за постоење на насилство од страна на деца врз професорите, наставниците, што оди во прилог на зголемување на насилствата. На прашањето дали во твоето училиште се случува насилство, дури 56% од учениците одговориле потврдно, а 14% од нив одговориле дека тоа насилство се случува секојдневно. Во средните училишта насилството е за 6% позастапено отколку во основните. Во истражувањето, децата ги дефинирале следните облици на насилство во училиште. Погрдни имени и прекари 65,7%. Навредување псости 58,6%. Ширење на вистини, озборување 56,1%. Удирање, тепање со високи 55,6%. Заканување со физичко насилство 48,1%. Меѓу облиците на насилството кои постојат во училишните средини се вбројува и сексуалното вознемирување за кое 9% одговориле потврдно. Сметаме дека оваа бројка е поголема, бидејќи голем дел од децата не знаат што се се подразбира под сексуално вознемирување и најверојатно бидејќи во училиштата не постои сексуално воспитување, а дел од нив се срамат да признаат. На прашањето дали познаваш дете кое професор, професорка го удрило, 57,4% одговориле позитивно. На прашањето пак дали си информиран за случаи на насилство на ученик врз професор, професорка, потврдно одговориле дури 35%. Но кога ги запрашавме на кој начин професор удрил дете, одговорите се шлаканица, стап, креда или клоца. Од друга страна пак, како најзастапени облици на психичко насилство помеѓу професор, дете се среќаваат следниве категории: навредување и погрдни зборови. Инаку повеќето случаи на насилство во училиштето остануваат невидливи затоа што децата се плашат да кажат. Децата треба да се охрабрат да зборуваат за насилството затоа што молчењето го отежнува решавањето на проблемите. Вулгарните зборови се прв облик на насилство од страна на децата, кон професорите, за разлика од професорите кон децата, кога шлаганиците се на прво место. Натаму за насилство во семејството, помеѓу врсници и насилството на улица. Според истражувањето, 64% од децата одговориле дека во нивните семејства нема насилство, додека пак 21% од децата се изјасниле дека има насилство, од кои 2,3% одговориле дека тоа се случува секојдневно. Но иако 64% од децата одговориле дека нема насилство во нивните семејства, на прашањето дали биле удрени во семејството, 41,6% од децата потврдиле дека биле удрени во семејството, што е за само 15,8% помалку од процентот на децата кои биле удрени во училиште, како и потврдата дека 35,9% биле удирани на улица. На прашањето дали ти се случило ти лично да удриш, тепаш некој член од твоето семејство, со да, одговориле 15,5%, од кои машки се 14%, а женски 18%. Во однос на психичкото насилство пак, најизразени категории се навредување 30% и исмејување 18%. Ова е најизразено кај учениците од трета година. 45% навредување, 24% исмејување. Според децата истражувачи, најверојатно тоа се должи на тоа што станува збор за повозрасни деца кои се физички и ментално поразвиени и врз кои родителите не може да применат физичка сила. Слична процентуална застапеност има и во спротивната ситуација, кога децата лично навредуваат или смејуваат некој член од семејството. Интересни се показателите и за насилството помеѓу врсниците. Повеќе од половината, 64,2% од децата одговориле дека е присутно насилството помеѓу нив. Ти одговориле дека најчесто како облик на насилство е употреба на шлаканица, па веднаш потоа е насилството со вулгарни зборови или закани. Највисок е процентот на децата кои одговориле дека биле наведени од соученик. Не е занемарувачки бројката на деца кои одговориле дека лично удрили некој врсник,
21,8%. Со поголема застапеност помеѓу машките и исто така повисока е процентуалната застапеност помеѓу средношколците од колку кај основците. Поред резултатите од анкетата, дури 65% деца одговориле дека постои насилство на улиците, од кои 22% се изјаснеле дека тоа се случува секојдневно. На прашање каде може да се обрати за помош, децата главно не знаат каде да побараат помош, иако ги навеле итните служби и информации 192, 193, 194 и 188, а потоа SOS линиите, од кои SOS телефонот за деца и млади го знаат само 25% од децата. Полиција 192, SOS телефонот за деца и млади 0800-122-22. Значи проблемот не е вчерашен, но моите соговорници констатираат дека за жал секогаш реагираме посвестно. Она што ни се случи со несреќно загубениот живот на матурантот Јашари не е само предупредување, туку неодговорност и трагедија како последица. Сторителите се притворени, а другото, сета политичка злоупотреба е примитивизам и нечовечност. Нехуманитет смот, негероизм смот, само се шичува с патком си, какен македон, або какен турк, або какен босняк, або какен рум, а какен скиптор, дора е ти у касу, дома е ти е касу надвен, кутува си мдоје ти влезли тебе, туке моти менду, се јете си со смелја ти, ти е капчу јетен пред Аллахот. О, мрзо. Но комбесациите да ми добиемо. Са, я питала пески шаза. Край там закон шум шоги мир бър край. О, како он дял, веќе ме бустеше, веќе, веќе ме. Но къде си то, но къде, но къде си то сам тетер. Колко има син да? Мом кан да. Мухавет беше много храбро дете, токму сакајќи да му помогне на својот другар, трагично го загуби својот живот. Сите ние треба да бидеме горди што го имавме Мухавет за наш ученик. Почнува да биде нашиот најдобар другар Мухавет Али и дека тој ја издае за нас направи се. Ни беше другар на сите, иако може би не го познававме сите. За наш ученик, за наше дете, да го следиме неговиот пат, неговиот миролюбив пат, неговото другарство, нека почива во мир, иако ќе бе многу срекна, да бе сме собрани на неговата матура. Што да ја кажем, тоа што се деци, се деца да требало да се да се деци така, не можеме никога да отилиме, без што веќе. Имам порека до учениците, да имат полка от ова, да не дојде до несакани последици, да се работува со професорите, со останалците, што се во школата. Мислам дека и повеќе од тоа. Така беше не само во школата, и во селото, и во сите беше.
можеме да прашаме што ние како обштество се направили за тие деца, што прави образовниот систем, значи, или воопшто дали значи, тоа, третирањето на тие деца, зашто сигурно биле и проблематични.